Спортот доста ми влија на тоа каква личност сум јас, влија на дисциплината, на самодовербата. Кога почнав да тренирам, имав 13 години и веќе 4-5 години се занимавам со кикбокс. Првата борба ми беше после неколку месеци. Се тепав на државно првенство и ја победив таа борба, бев презадоволна. Најголема поддршка ми е брат ми, бидејќи заедно тренираме со него и заедно се бодриме. Најчесто правам со машки спаринг, затоа што се физички појаки и тоа ми е подобро да тренирам со некој што е подобар од мене, за да можам и јас да напреднам. Обично сакам да ја видам противничката како работи, колку борби имала пред мене, што е све тоа, и нормално е да имам страв и адреналин, но кога ќе влезам во борба, веќе тоа све се губи и гледам само да победам. До сега никогаш не сум ја потценувала противничката, да кажам дека е послаба од мене. Може и да не е технички подобра од мене, никогаш не сум ја потценила. Се случувало да добивам негативни коментари дека сум женско, не треба да тренирам кикбокс, да се тепам, дека повеќе треба да правам некои женски работи. Јас лично не ги делам работите на машки и женски, мислам дека секој може да прави што сака и што највеќе го привлекува. Па јас планирам да освојам светско првенство, за понатака не се знае. Би сакала да бидам пример на малите деца, каде што сега почнуваат да се занимаваат со некаков спорт и да знаат дека не е баш лесно на почетокот, но ако имаат волја и поддршка, дека може да направат успех без разлика дали е машко или женско.